Жителите од Кумановската дива населба ќе добијат 100% обештетување на имотот кој им настрада за време на полициската акција. Владата на Сеница ангажирала комисија која направила целосен увид на штетите што биле предизвикани за време на судирот меѓу безбедносните сили и групата терористи. Премиерот Никола Груевски, одговорајќи на пратенички прашања, рече дека владата претходно донела одлука по 100.000 денари како првична помош да им бидат исплатени на семејствата кои претрпеле штета. Владата донесе одлука прво да им овозможи да им исплати веднаш првична помош на граѓаните во така наречената дива населба во Куманово, чиј што имот бил оштетен. Таа помош е во износ од 100.000 денари по семејство и е доделена на 125 семејство. Тоа е за првична помош, зборуваме. Значи, за веднаш да им се најдат средствата за наредните денови, недели и така натаму. Кога станува за проценката, сакам да споменам дека над 80 куќи се оштетени, повеќе или помалку, околу 16 се сериозно оштетени, многу оштетени. Така што на сите, и на тие што се многу оштетени, и на тие што се помалку оштетени, 100% ќе им биде покриена штетата од страна на државата. Премиерот додаде дека владата предвидува да плаќа и кирија за оние семејства на кои целосно им е оштетен домот, се додека одново не биде изграден. На собраниската седница, на која на дневен ред беа пратеничките прашања, пратениците се интересираа за економските и социјалните политики, како и за екологијата.